Јас ja сум во просториите овде во едно скришно место во командата на батальонот и со командантот на батальонот ќе направам едно мало интервју, односно ќе го замолам да објасни што се случува овде. Каква е историјата овој батальон и на кукај што сме се вика uh, Свети Дмитри Донски. Сите батальони се од светци православни, меѓу другото го има и мојот Архангел Михаил, мојот uh, Uh, имен ден. Uh, апостол Павле и така натаму, Невски, uh, се се светци. Uh, Георги Победоносец и така натаму, се се тоа светци и по целата армија овдека, Практично сите баталиони носат на светци, православни, и се спротиставуваат од нивна гледна точка на спротивната страна на сатаната. Борбата на доброто и злото. Борбата на луѓето кои се сакаат црквата, фамилијата, кои ценат вредности, кои ценат традиции, визави фашисти, нацисти, луѓе кои се бават со некои чудни неверски обреди, кои го нарушуваат човештвото во, во основа. Овдека е во основа борба меѓу добро и злото. Јас сум на оваа страна, од фронтот. Јас кажувам оваа вистина, односно нивната вистина. И сакал некој да биде од другата страна да каже тамо што се случува. Какви луѓе тамо се борат од таа страна. Оти од, од ова интервју што ќе опрам со него, ќе разбереме против кого они, со кого, кој им е спротиставено таа страна. И тој што им е спротиставено таа страна, се гледа агендата на целата оваа на целата оваа борба меѓу доброто и злото. Овде кога сум на многу мал мал простор од самиот фронт, а, прелетуваат постојано најразличните тие боеви леталки што убиваат. Се надевам дека да сме ќе сме безбедно овие неколку часа дека сме тука, меѓутоа во секој случај се е под една максимална максимална безбедност на контрола како би можеле да го прекрцаме овој ден додека да сме тука на фронтот. Овде кога сум во во штабот со лидерот на ова овдека огромна групација во непосредна близина на фронтот човекот се вика Јури Буракој го вика Седи Сељој Сед или Белокос по нашки и ќе се обидам да добијам информација што точно овде овде се многу блиску сме на На, на фронту, да, чтобы да, чтобы я что что точно в ой момент, что случилось. Давидимо, садакар. Так, батальон был сформирован 22 февраля 2022 года в Макеевке. Сформировались после Макеев перегруппировались на Шахтерск, с тылу и боевые действия, активные боевые начались непосредственно в Мариуполе по освобождению города совместно с спецназом ДНР, 155-й гвардейской бригадой морской пехоты Тихоокеанского флота. И 19 апреля 2022 года по окончании освобождения Мариуполя мы перешли в населенные пункты по направлению к Запорожью. Вот, длительное время, порядка около года, мы находились в работе на Нестерянке. Батальон отбил три танковые три танковых прорыва. У Вооруженных сил Украины совместно с 503-м полком, бригадой БАРС 3, это добровольцы российские, и в конце прошлого года все подразделение передислоцировалось на Волноварское направление. Мы сейчас находимся недалеко от наших боевых позиций в штабе. В основном батальон был сформирован из добровольцев, мобилизованных лиц, которые активное участие принимали в боевые с 2014 года. Мы сами местные жители из этого города приближенного. Вот, собственно, и все военнослужащие, которые пошли воевать в 2014 году, которые сами пришли в военкомат в 2022 году, вот все было стремление и идея победить фашизм, не допустить на наших землях э, расширение нестандартных семейных ситуаций, ЛГБТ-движений, э, дабы наши дети ходили в наши русские школы. Русский язык здесь был запрещен после э, референдума, проводимого 11 мая 2014 года. Часть территорий, где мы сейчас с вами находимся, они находились под гнетом. Под гнетом э, зарубежных сил, американцы, Великобритании, немцы. Здесь после проведения активных боевых действий мы много нашли документов, подтверждающих о нахождении здесь наемников в армии Украины. И поверьте, даже задержанные и взятые в плен бойцы говорили, что сзади нас стоят американцы на заград отряда. Они не пускали ни к нам в плен сдаться. Mm -hmm. Специально была создана радиоволна, <coughs> радиоволна, которая связывала э, украинских военнослужащих с нашими военнослужащими. Радиоволна. И украинские э, военнослужащие имели возможность сдаться нам в плен. Некоторые сдавались, некоторых при попытке сдачи в плен расстреливали в спины. Вот сейчас как раз а, идут активные боевые действия. Это и подтверждается и новые вчера взятые в плен военнослужащие Украины. Они не хотят воевать. Часть из них не националистические подразделения и наемники и иностранные, которые вот с легионов, да, вот французов недавно взяли, ну правда, уже убили их. <къех> Документы были французы, итальянцы. Поляки, э, американцы. Вот начинаются артобстрелы по нашим позициям вчера. И по радиоперехвату, по скану проскальзывают американские слова. Вот именно э, английская речь. Корректировки огня. Вот. В угледар зашла группа поляков-наемников, антиснайперская группа. Вот. Здесь э, мы, приданное подразделение, э, к 150 гвардейской бригаде морской пехоты. Командир бригады недавно был награжден звездой э, Героя России, очень опытный боец Гудков Михаил Евгеньевич, гвардии полковник. Порядка 10 военнослужащих этой бригады уже получили присвоенные звания Героя России. И сейчас... Понял, как с вами мы сейчас беседуем. Сейчас идут активные боевые действия. Вот они буквально здесь, в 10 километрах, да, освободили новый населенный пункт. Сложно, конечно, сложно, но я думаю, в скором времени победим. И тогда, когда мы зачистим полностью Украину от этой нечисти, воссоединятся и наши дружеские народы Сербии, Македонии, Одесса, Харьков, да я думаю вся Украина поддерживает нас. Они не могут бросить и уйти, бросить свои земли, свои дома и семьи, потому что им мирным жителям некуда идти. Мы их возьмем к себе так или иначе. Большая часть Украины долгие годы, еще до военной, они поддерживали Россию. Это восточный наш регион, южный регион, он русскоязычный и специально продуманные операции спецслужб, иностранных спецслужб, они запрещали нам говорить на родном языке. Школы переименовали, э, программа э, на украинский язык перешла. Ну, сейчас видите, сегодня убили, были в городе. Школы обустроены. Книги новые, правильная история. Когда мы зашли в Волноваху в 2022 году, школьные учебники уже были переименованной и переписанная история. Великая Отечественная война уже факты были очень сильно искажены. О, как видите, да, были у нас потери при взятии города, и героя ДНР и России Владимир Жога погиб, много наших бойцов погибло. И церковь забронили Церковь, да. Православные церкви на всей территории здесь были запрещены. И сейчас они запрещают на. Подконтрольная Украины территории православия. Пошли видите, сейчас секта э, поддержания сатаны, вот даже э, в лавре, киевской лавре, тысячная история захватили э, территории, осудили священнослужителей, запрещают вероисповедание. Не то, что просто выражаться на русском языке, просто путь к Богу перекрыт у людей. И многие Наше подразделения, которым сейчас присвоено имя святых воинов, мучеников, великих воинов по старым обычаям мы возрождаем православие в армии. У нас в подразделении периодически приезжают священнослужители из Москвы, Москвы, Московская область, Урал, неделя, две, месяц. Мы вот сейчас с вами пройдем в молебную комнату, где священнослужители проводят панихиды по нашим погибшим воинам, раненым и ушедшим от нас бойцов. Ну, собственно, пока еще воюем. стигна во Мариопол. Градот кој толку многу беше на насловните страни, би рекол една година, ако не повеќе, во врска со битките што се водеа тука во индустријскиот комплекс Азовстал. Се изнаслушавме приказки како тамо биле Азовците, како тие биле непобедливи, како имале не знам какво оружие, како имале 300 чуда и така натаму, и така натаму. И тоа се се медиумски приказки за лажење на широките народни маси, кои мислам дека не се толку наевни. Меѓу другото, во ова куќа каде што сум сместен, на безбедно, бидејќи овде кај ослободено, ама се уште не е безбедно, а, ова била припадјала на Азовци, они биле Азовците, биле сместени овде кај, после Азовците те доја Миленко да биде сместен, во истите кревети ја спиеме. ona te toaletni šolje da sedime. I velam beše prikazki, prikazki se iznaslušav me, te, ova će bila, te ova će im došla takva pomoš, ova ona, da na kraju ovde celi od teren je apsolutno iščisten, apsolutno a, bez a, prisustva na fašisti, na nacisti, i bez prisustva u medijumite. Odadno si te zaboravio na Marijopolju. после Мариупол следната ситуација беше и со Бахмут, кој сега му дури и името променат, вратено е старото име. Ова било, тоа ќе било, не знам што е така на тоа. Сменато. А, во овој момент, пред не така долго време, десетина дена или колку, а, овде ка пеше американецот Скот Ритер, два пати, три пати гостин ке мене емисија, поранешен инспектор за оружје во Обединетите Нации, исклучително uh, информиран и, и uh, способен uh, воен експерт. Uh, во овој момент, додека сум ја, во Русија тука на се наоѓа и Скот Риттер. Значи, се наоѓа и се извинам, Такер Калсон. Значи, па Такер Колсон, Миленко овде за да кажат еден дел од вистината. Вистината што овде јас ја гледам е дека од оваа страна на фронтот, од да наречеме Донбаската страна на фронтот, од Руската страна на фронтот, постои максимална концентрација на војска, на, техника, огромна мотивираност, неразмислување на ниједна друга опција. Желба за жртвуваност и само само да се дое до целта која тие си ја имаат пред себе. Како е од другата страна, јас не знам. Меѓутоа, еве предизвикувам некој што е као некој стручник или као што има контакти, да отиде од таа страна па да даде свој преглед, па да знаеме, да ги споредиме работите, гледачот да изведе, изведе еден среден количник, една, една своја вистија да заклучи. Меѓутоа, нема такви. Од целиот свет нема. Скотритер Калсон Карл, Такер, Миленко Недоковски, тука завршува приказката. Има по некој сербин, меѓутоа тие не се новинари, се повеќе овдека војни, односно луѓе кои, кои се пријавуваат да се борат на руската страна. Оно што исто така го забележав овде е дека да безмолку сите со кои се сретнав, не безмолку, сите со кои се сретнав, се доброволци во Руската армија. И ги има еден куп кој се од далечниот исток. Руски далечен исток, значи далечна Азија, правец на Пацифик, дојде не овде на Азовско море да се борат за нивната кауза. Мојата задача да предупредам на сите оние што ќе се обидат да најдат ова било, тоа било исто така да ги предупредам и амбасадите, руска, америчка, источ, западни, про ова, про она, дека мојата работа е ја новинарството. Јас сум дојден овде да известувам. Да известувам од оно што ќе го ви видам и оно што ќе го заклучам. Не викам дека сум абсолютно во право. Не викам дека е... нема и друга вистина. Меѓутоа викам дека ова вистина, овој дел мора да се види за луѓето да го да го осознаат затоа што живееме во апсолутна медиумски мрак покриен со мејнстрим медиуми кои ништо не известуваат односно известуваат само што они сакаат покриен со купишта нет портали, канали и така натаму а до вистината тешко се доаѓа еве ќе ви дадам пример блокирана е Шпанија, Франција, за Германија да не Германија особено со фармери, со протести, со авионски сообраќај, главна вест на мейнстрим медиумите било било ка, ка на кралот англиски, небитна фигура, сем што е вака педофил, сето друго е небитна фигура е англискиот крал. Нити решава нешто, нити може да земе некого одбрана, нити некого да нападне, ништо може со Камила да се шета. Тоа е главната вест, а не е главната вест за злопатењето на европските од Западна Европа фармерите во Холандија, во Белгија, во Германија, во Франција. Еве, и овие на Балканот се спушта се тоа незадоволството на фармерите од оваа така наречена зелена политика, за која според Фондерлайн и за тоа и за облаците и за дождот за свебил крив Путин. И Захаријева му одговори, вели, веројатно и тоа што врти планетата, не ли, ако е округла, и за тоа е виновен Путин. Одовде, од овде, од Мариополј, сакам да ги видам деловите во Азовстал, за, за кои се изнаслушавме и изначитавме приказки од разните стручњаци во Македонија, кои нити помирисале овде, а камали да видат, и ќе предизвикувам пред следното појавување на било кој канал, у било која емисија, прво да дојат некаде да, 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 се видат со овие луѓе, да видат со кого си имаат работа. Дека се овие наши луѓе, дека се овие православци исто како нас, дека се славјани исто како нас, дека не величаат нас македонците затоа што сме им ја дале и сме го дале словото, сме им ја дале азбуката, сме им ја дале писменост. Ги величаат а, нашите светци, и нашите браќа просветители, величаат Кирил и Методи, да дојдат овде када видат, да видиме, да видат што има овде. Овде нема э, луѓе од э, некакви створови од шеста планета, од овде, се овде живеат. Интересно е дека најголемиот од дел села, иако порушени, луѓето си живеат таму. Не сакаат да напуштат. Понудено им е, водите ваму, изградихме нови згради таму. Неки да напуштат, да се видат на свое, свој на својето. Тие ја водат својата битка. Прашањето е дали ние во Македонија си ја водиме својата. Еве ги овие војните авиони што лета до сега два проследив. Не знам од кај ги полетуваат од Кремли, кои ги знае да не може да ти кажат. Сега ќе летат до известно место, ондека веројатно до над територијата која е под украинска контрола, испрла бомба и веднаш врти на нас. Тоа направија два авиона до да сега. Ајде се да видиме дали овој третиот ќе го напишат. Веднаш врти на нас. Трети авион овде стојам едно 10 минути. Знаете, трети авион ја. Што и што очигледно испушта негде бомби. На таму бидејќи одма одма рикверт сврти за назад. Не може да знам од кај полетот нормално кој живки, ти кажа, ова е тука војна тајна, логично. Ама, Ете сум сведок на на руската војна авиација како тело. фаѓаат надоле и да глајдуваат на некој правец и одма го враќа назад. Одма Тоа се огромни височини, огромни подзими, логично. с положительной стороны могу рассказать о нашей российской армии. Все у нас получается, вроде как работаем. Позывной Стив с 14-й бригады специального назначения. Работаю командиром расчета АГС. Все правильно. То, что мы противостоим злу, это все правильно. Конкретно я приехал сюда по собственной воле, потому что люди нуждались в помощи. Есть еще нуждаются в помощи как, не знаю, в, в прошлом вообще стропольщик и охранник. Люди попросили, я приехал. Ну, я пошел добровольцем. добровольцем. Примерно в то время, когда была мобилизация, пошел добровольцем, потому что много парней я знаю, что как... Я послушал сначала информацию, ну, как общую информацию от администрации, послушал информацию от товарищей, которые стали боевыми товарищами. До этих моментов, как бы, пока не увидел все это своими глазами, немножко не понимал. Сейчас понимаю все и полностью, считаю, что наша сторона делает все правильно. И я не увидел здесь, долгое время находясь, не увидел недовольных здесь людей с этой территории, чтобы они нас не ждали. Все улыбаются, все, все хорошо. Ну, у меня позывной Амур, я также из 14-й бригады специального назначения. На СВО я попал добровольцем также в 2022 году после мобилизации отключая зачем и сюда пошел просто когда была объявлена Российской Федерации мобилизация я решил что ну если уж парни начинают мобилизовать то я должен идти и также помогать хотя я имел так сказать бронь от мобилизации так как работал на предприятии и... Не подлежал мобилизации, но ну, уволился и при, пришел сюда, чтобы своими глазами увидеть и посмотреть, что здесь вообще происходит. И говорят ли по ТВ правду, неправду? Я увидел, что мы деремся за правду, мы сражаемся на правой стороне. И касаемо вопроса о победе, я хочу сказать, что однозначно будет победа за Россией. Потому что мы, как я уже ранее подтвержу, сражаемся за справедливость и за правду на светлой стороне. Ова и фронта, который был за дойде до Мариуполь. ваков тип на бетонски блокови се украински бетонски блокови. Ова се за блокада во одбрана на, на Украина. Интересно е дека се овие бетонски блокови кои немаат арматура внатре. А, во предвоената функција биле користени за каде што се преградувала вода да тече налево надесно. Меѓутоа сето тоа е извадено и е користено за противтенковски блокади покрај тоа што имало овде темков, противтенковска блокада. Имало и канали кои се копани во каналот под мене овде. Канали кои се копани каде што се uh, криела војската. О, овој дел овде кај е делот од каде што практично се тргнало на Мариопол, па за да крајно потоа дојде до финалната битка и до чистењето на Азов. Едни други а, ќе ви покажам на некоја слика како како личат други блокади кои се така наречени за, забите на на драгонот, забите на кои се кој е практично одбранбената линија на Суровикин, тие се такви на По друго направени. Еве одека гледате Марио Појски. Обележено. Значи овие се украински уште се останати тука. Вајда. Не нашле време или па ќе ги чува како реплика. На линија на фронтот. конечно Азовстал. Не се догледува од кае, од морето. Бескрајно нема крај. Парем ја не може да догледам. Тука се битките со Азовците. Овде како се доаѓа од центарот на Мариопол се гледа каде биле битките, каде биле потиснувани фашистите, нацистите, на каде биле потиснувани, и уништени се згради од лево и од десно, меѓу другото и су историски вредности, од и се уште од царска Русија, од царот, од царот градени. Азов е историска, историско место кое, за кое ќе се раскажува во историските и документарни филмови, со десетици години и векови на напред. Ајде, вака што не се догледува за стал, него и онака покрај морето не се догледува. Огромен простор, тоа што сите нас, кои доаѓаме од една мала Македонија, која за нас железара е голема, нели, или Охис, или МЗТ, а овде ка се рецепција, <laughs> димензијата <laughs> <laughs> како рецепцијата овде, не ја сваќавме ситуацијата зошто толку долго време има потреба да се чисти, да се да се елиминираат азовците, да се елиминираат фашистите, платениците внатре. Меѓутоа кога човек ќе дојде овде, кога ќе ја види димензијата, му станува јасно, му станува јасна големината на битката, величината на борбата, тежината на борбата и жртвите овде како се положени. Ова овде зад мене ова порушено е влезот официјалниот влез во Азовстал. Тоа е сега све срушено нормално, меѓутоа тоа е главната капија. Ова е капијата од која излегуваа тие 2300 што на крајот се предадоа што остануваа живи од uh, Азов, тој баталион или како им се вика. Овде кај низ ова од тука оде и овде излегува на ова место оние што сте ги гледале и фотки, и видео снимки и се е овде ка сликам. А на самиот влез на некогашната голема фабрика е овој споменик кој е всушност од советско време, гледате Српљи Чекич. Од советско време кој е, кажува е, оддава почит на оние што погинале за ослободување на Мариопол, на Азовстал и така натаму. И има три фигури. Работник, Морнар, кој учествуваат во десантните единици, и војник. Од оваа страна, овде ка пишува, подвиг, никога не умирает, ве паметиме и храните, ето народ. Значи, подвигот никогаш не умира, народот вечно ќе ве памети. Намамо, ако отидеме, се гледа апсолутно расторениот дел на Азов стал комплетно уништен, комп, комплетно срозан, каде што сушност битките се воделе. И кога се видат овие димензи, тамо далеко, безкрајно, кога се видат овие димензи, станува јасно зашто овие борби траја толку настрана, што ова што го гледаме на површина, потоа е у неколку нивоа и под, под земја во разни тунели. Јас се навијам одене на тајна локација каде што меѓу другото uh, обезбедив uh, побарав ми овозможијам да разговарам со uh, заробеник од на украинската армија кој е заробен од русите и сега е под руска контрола и имам неколку прашања за него uh, ќе видам не знам од оваа што ќе одговори. Ве uh, молам дали би можеле да се представите кој сте? Орлов Димитри Глебович. А, од каде сте? Од кој град во Украина? Мислам за Порожје. А Гора за Порожје. Добро. А моето следно прашање е на кој начин стигнавте во армија, на кој начин се активиравте во армија? Па по повески забрали. Пришла повеска на завод и мене отправиле во военкомат И пришлось идти во армија. Кога дојде во армијата, кога стигна во армијата? Коя тебе еще цель-то? Что, что цака еще да направишь? Ну, сказали, типа, ну, освобождение Украины от русских, российских войск. А морал от, та страна какое? Морал на войска -то? Ну, вначале был боевой, сейчас уже, ну, не очень. Уже спадает этот там пыл. А какое э, снабдувание то со техника, со оружие, со ну, я был в это, в шных войсках, но ну, у нас ничего не было нового. Ну, вот это, автомат Калашников, вот, вот эта форма. А И хран... тех, тех, техники никакой не было. Охрана, а медицина, докторы. Еда, а, ну, медицина. ну, были, но ну, я к ним не обращался, в принципе. Еда нормальная была, хорошая. А, Предпоследнее прошение Как у сегодня сува от овде uh, руските војници каде што си пленник. А, хорошо. Кормят, појат, не обижают А, ну, то а, допросили и все, ну, зеале мед... информација и все. Медицинска, медицински сервис, медицинска услуга. доктори. Ну, ја не обращался я ја не знам. Добро. Пос... Ја бев один. последна работа. Дали се надева дека да, ќе биде разменет како Заработник, со заработник те что вас обменяют. Да, надеюсь. И, я очень хочу в это верить. Постой ли опасность, ако вы разменят украинцы, повторно ли на фронт? Не, я не пойду. Ну, у меня уже возраст, уже 50 с лишним лет. И мне оно ну, уже тяжело. Мне. Буду на здоровье Отмазываться, ну, как смогу, и не пойду я туда. Вы пожелаю вам здоровья и до да свидания, на вашу фамилия. Большое вам спасибо. овој кадар сега што ќе го направиме а, апсолутно кажува се зад мене она што е уништено и на начин на кој е уништено во средина од спротивната страна овде во средина воени возила кои ви имаат ослободен овој простор и во далечината тамо апсолутно новите градби кои се градат во последниве една година, дури и помалку од година дена се конструирани сите овие што може да се видат од лево на десно згради за луѓето кои ги изгубиле своите кои ги загубиле своите домови Јас се наоѓам во канцеларијата на Олег Маргун, кој е градоначалник на Мариопол. Град кој со месеци го слушав и беше на насловните страници на сите можни портали, агрегатори, мейнстрим медиуми. Пред се, заради, не, секако заради битката во Мариопол, меѓутоа најмногу и заради, заради, битката, не, крвавата битка во Азовстал. Pa, тоа е нешто што е завршено во мај пред две години, значи пред пред две години и у меѓувреме градот добива нов флик, што кој може да го видам. Меѓутоа, некои основни информации ќе побарам од градоначалникот. Благодарам што ме примивте. Првото прашање е колку граѓани во овој момент живеат во Мариополе. Ну, до начала боевых действий здесь проживало 470 тысяч по статистике. Сейчас проживает порядка э, 233 тысяч. То есть люди возвращаются. Активность возвращения мы прослеживаем согласно статических данных по получению пенсии, заработной до трудоустройства. То есть вот по совокупности всего мы понимаем, в о каком количестве идет речь. За время военной операции сколько в процент больше у Ну, мы все понимаем, что здесь сидел так называемый Азов батальон, плюс Вооруженные силы Украины, которые, уходи, уходя, на своем пути уничтожали, делали черное поле. Это раз. Во-вторых, ну, город как бы да, пострадал, пострадал очень сильно. Это пострадал многоквартирный жилой фонд. У нас более 4000 жилого фонда квартирного, Плюс 47 тысяч это частных домов, очень много соскульбыта, это социальных, ну, соцкультурных -куль объектов, это здравоохранение, образование, э -э, спорт, культура, коммуникация, как я сказал, это свет, вода, газ, тепло, это все было практически разбито. Степень разрушения домов квартирного фонда огромна. По примеру, э -э, планировалось снести четвертую часть вообще, это 900 домов. Вот, но было принято решение, что проведена дополнительная экспертиза, что часть домов можно вывести с разряда снесенных и их восстанавливать. Таким образом, снесено было 370 домов многоквартирного жилого фонда. Частные дома из 47 тысяч целыми остались только 13. Из них около 8 тысяч, это степень разрушения больше 50%. То есть то, что подлежит сносу. Вот все остальное Подлежит восстановлению. Продолжить, я могу продолжить то, что какие меры предпринимаются. Да. Первое, не... дали се сите во функцию. Ну, задача номер один правительства Донецкой Народной Республики, главы республики была это вывести людей, накормить, напоить после освобождения города Мариуполя. Это в первую очередь. Вторая задача была вывести из подвала, чтобы люди в подвалах были. Закрыть, то бишь, тепловой контур в домах и хоть как-то пройти осенний зимний период 22-23. Это удалось. Да, были огромные проблемы, но людей практически всех вывели из подвалов. Сейчас самый сложный этап – это восстановление в целом всего города. этой той инфраструктуры, и многоквартирные и, и много квартирных фондов, и частных домов и коммуникации, дороги, все это было разбито. Поэтому этот э, э, зимний период мы переживаем намного лучше, чем прошлый. Это даже не говорится. Практически все дома, за исключением 49, 39 домов, которые находятся в ремонтно-строительных работах, где живут 150 человек. У нас пока без тепла, но там есть другой источник, там свет, где-то газ. То есть мы делаем все возможное, чтобы люди не оказались на улице или без какого-то источника тепла. Но в целом динамика положительная. Было построено фондом развития территории три огромных э, городских котельных, которые обеспечивают практически тут треть города. Вот. Было отремонтировано больше 40 тех котельных, которые пострадали. У нас все в работе, ни одна не стоит. Бывают, да, старые коммуникации, которые были подвержены в результате боевых действий. Есть ремонтные работы, которые надо будет выполнять, и они выполняются. Но если у нас буквально еще полгода назад или в начале отопительного сезона было больше ста порывов в сутки, то теперь это 2-3. Ови люди, которые сейчас живут здесь, а... где что они что они а что не в городе? Откуда плату? Вот у нас по статистике на сегодняшний день из 233 тысяч 40 почти 9 тысяч это трудоустроенные люди. Да, есть большая часть это задействованы в строительстве, они все у нас зарегистрированы. Вот много это коммерции, много малых предприятий. Да, большая часть до начала военных действий. Работали на крупных заводах. Это Азовсталь, комбинат Ильича, Азор Электросталь, Порт. У нас сейчас работает не в полной мере, не в полную силу, это Порт, который заработал. У нас готовы заработать, частично работает комбинат Ильича, 2,5 цеха. Ну, там 500 человек работают, когда там тысячи работали. Вот. И э, когда приезжал Марат Шкляниш-Куснолин, заместитель правительства Российской Федерации, была поставлена задача в кратчайшие сроки запустить заводы, такие как Ильича, Азов электросталь, Азовмаш, Азо там, где возможно это сделать. Очень побитые сети электрические, поэтому необходимые денежные средства, восстанавливаются сети и разбит уже есть график восстановления всего этого. И в этом году, ну, подсвода планируют не меньше 12-15 тысяч чтобы трудоустроить людей, именно тех, которые работали на заводах. А к сожалению, она очень сильно пострадала, поэтому пока о ней я говорить не буду. Вот порт работает, я рассказал, малые предприятия работают, ну, коммунальные предприятия, городские, муниципальные предприятия работают, то есть по совокупности это почти, ну вот я назвал почти 50 тысяч. Все остальные получают социальные пособия, пенсии, плюс люди, которые, дети, которые ходят в школы, в детские сады, ну, получается так. Да. Ви благодарам што одвоивте време и што ме примивте во вашата канцеларија.